Министерството за земјоделство активно учества во акцијата за чистење од водните канали и малите речни корита во општина Струмица и додека надлежните се ја префрлаа топката чија е ингеренцијата за чистење, сега сликата се промени. Општината е заедно со ресорното министерство на акцијата се со цел намалување од ризикот на поплави. Регион знаеме за сите поплави кои што се случија, за непогодите кои што ги доживеа и овој регион. Ја знаеме сликата и од предходно и навистина ми е драго што веќе околу над 3.500 метри и одводни канали и речни корита се и чистени. Градоначалникот Јаневски задоволен од динамиката на акцијата, вели задоволни си земјоделците кои се којдневно се жалеа од нечистените канали и речни корита. Разбира дека општина Струмица и порано правеше напори да каналите кои што се во ингеренции на општината да ги исчисти, меѓутоа ефектот секогаш беше недоволен, некомплетен, затоа што поголемите канали кои што се кои не се во ингеренции на општината секогаш остануваа недоволно исчистени. Акцијата на општина Струмица заедно со оперативните групи, но и соработката со Министерството за земјоделие ќе продолжи во иднина на цела територија на општината и според предвиденото наскоро ќе нема неисчистен канал.